Се обидувам да не слушам. Ги затворам ушите. Но стравот останува. Понекогаш седам сама. Не затоа што сакам, туку затоа што никој не знае што носам во себе. Другите деца се смеат и се играат. Јас размислувам дали дома е се во ред. Со овие пораки започна меѓуминистерската конференција за превенција на семејното насилство. Психолозите во 350 основни училишта низ целата држава ќе бидат вклучени со обуки за наставниот кадар за идентификација на индикаторите кај учениците за семејно и врсничко насилство. Од Министерството за образование во новата учебна година подготвуваат најинтензивен план преку психолозите за превенција на рани девијации кај учениците и малолетнишка деликвенција. Во тој план се предвидени и овие обуки или часови, вие ги велите, но јас би рекла работа со учениците за да се намали врсничкото насилие. Кога тоа го прават на класен час или надвор од наставните предмети и секако ја интензивираат својата работа надвор од планот ако во училиштето се појави врсничко насилство. Агресивното однесување кај децата психолозите се обидуваат да го идентификуваат дали доаѓа од семејно насилство или од врсничко насилство во основните училишта, велат од Комората на психолози на Македонија. За врсничко насилство навистина доста се обучени стручните служби, особено психолозите. Во изминатиот период беше доста актуелна темата, но навистина не се чепка тука причините. Сега веќе одиме малце подлабоко и ги остручуваме стручните служби, го унифицираме знаењето на стручните служби, поточно кажано, затоа што не може да кажеме дека ова им е непозната тема, и сите 350 основни училишта во Македонија ќе бидат опфатени со детални обуки во врска со препознавање на индикаторите на семејно насилство. Иницијатива беше поддржана од Министерството за социјална политика и Министерството за внатрешни работи. Министерот Лимани истакна дека врсничкото насилство не се случува изолирано, туку често е последица на нарушени семејни односи, изложеност на насилство, недостиг на емоционална поддршка и негативни влијанија од социјалните мрежи. Министерот Тошковски нагласи дека податоците од полицијата покажуваат паралелен раст и на семејното и на врсничкото насилство. Бројките што ги имаме во Министерството за внатрешни работи покажуваат нешто загрижувачко. Во истиот период во кој што расте семејното насилство, расте и насилството меѓу учениците. Не можеме со сигурност да кажеме дека секој конкретен случај е поврзан, но криминолошките аспекти на проблемот укажуваат дека изложеноста на насилство во дом е еден од најсилните ризици, фактори за подоцнежна агресија. Во периодот од 1 јануари до 28 мај оваа година регистрирани се 768 кривични дела од семејно насилство, наспроти 460 во истиот период минатата година. Значи имаме зголемување за 67%. Покрај обуките ќе се организираат дискусии со наставници, родители и ученици за зголемување на јавната свест и за зајакнување на соработката меѓу семејствата, училиштата и институциите. Врз основа на добиените искуства и препораки ќе се изработи унифициран протокол за постапување со сомнително насилство, велат надлежните.